Вечерас сме тука во предвечерието на изборите да констатираме дека на Македонски Брод не му е потребен градоначалник кој што е нестабилен и во 6 години менува пет партии. Тоа многу зборува за него. На Македонски Брод не му е потребен градоначалник кој што не направил ништо досега за Македонски Брод и се кити со проектите на владата, спортска сала, фудбалско игралиште и слично. На Македонски Брод не му е потребен градоначалник кој што пред избори трча од партија во партија да бара поддршка. Морам да ви кажам дека пред неколку месеци бараше и со мене да се сретне, за да ми кажал дека е многу голем ВМРОвец и дека ако го поддржиме за градоначалник, ќе стане уште поголем. Јас одбив да се сретнам со него. Бараше од една страна, од друга страна, преку овој, преку оној, му пратив хабер да си тера работа, бидејќи јас не можам на луѓето од Македонски Брод да им препорачам таква нестабилна личност за градоначалник. Ако они си го изберат, нивни проблем. Меѓутоа, јас ќе понудам стабилна личност. Драган Настевски е стабилен човек. Има? Провери го дали ги има. Драган Настевски заслужува да добие поддршка. Тој подолго време е во политиката, има искуство, тој е образован човек, магистер, успешен стопанственик, човек кој што луѓето го памтат по добро. Тој треба да добие поддршка. Затоа што има конкретна програма. Програма во која што ветува конкретни проекти за Македонски Брод и се залага уште од сега тие проекти да се завршат. Еве денеска заедно со него бевме во Поречкиот крај и ставивме камен темелник и почеток на градбата на патот Порече кон Скопје, кој ќе треба да биде завршен во наредните 18 месеци, што значи некаде крајот на следната година, треба сите заедно да го пуштиме во употреба. Тоа е работа која што ќе ја сработи владата заедно со градоначалникот. Тој треба да добие поддршка, затоа што во неговата програма ветува изградба на резервоар за водоснабдување на жителите од село Асланско со поддршка на владата на Република Македонија. Тој треба да добие поддршка и затоа што се залага заедно со владата да се изградат 30 станови за социјално загрозени семејства и млади брачни парови овдека во оваа општина. Тој треба исто така да ја добие поддршката, затоа што се залага и ветува уредување на речното корито на реката Треска и изградба на кеј во должина од 400 метри. Затоа што ветува изградба на отворени спортски игралишта во Основното училиште „Свети Климент Охридски“. Тој треба да ја добие поддршката, затоа што во неговата програма ветува, заедно со поддршка на владата, реконструкција на Средното училиште „Свети Наум Охридски“. Ветува и реконструкција на ученичкиот дом „Свети Наум Охридски“. Исто така ветува современо уредување на градскиот плоштад, изградба на мал плоштад и парк во Самоков, како и реконструкција на Домот на културата „25 мај“. Заедно со негова поддршка ќе направиме максимални напори да си добие Сувенир од Самоков сопственик и да ги врати работниците на работа. Веќе е во процедура новиот тендер, кој што ќе биде 3 месеци и кој, за да им даде простор на потенцијалните инвеститори кои што се сериозни, да направат due diligence, да направат длабинско истражување и да достават понуди, со кои што ќе може после 3 месеци да се избере најповолниот понудувач, кој што реално ќе ја рестартира фабриката, а не како што претходно СДСМ беше направила, му го дадоа на некој Грк, за да го експлоатира и на крајот сакаше да ја однесе и опремата. Па едвај таму на граница према Грција се фати да му се одземе дел од опремата. Нас ни треба сериозен инвеститор таму, кој што сериозно ќе си ја фати работата и ќе почне луѓето да ги враќа на работа. И за тоа се трудиме и за тоа работиме и секако со градоначалникот уште повеќе ќе сработиме нешто на тој план. Драги пријатели, на Македонски Брод му е потребен градоначалник кој што ќе биде образован човек, човек кој што ќе има отворени врати во владата, за да можеме да му помогнеме на Македонски Брод. Човек кој што ќе знае каде нешто може да побара за Македонски Брод и каде што секаде ќе му бидат отворени вратите. На Драган Настевски во сите институции му се отворени вратите. Затоа што сите го знаеме како успешен, како чесен човек, како одговорна личност и како човек што си го сака Македонски Брод и што сака нешто да направи за граѓаните во Македонски Брод. Затоа што има многу градоначалници на кои што сме се потрудиле нешто да им помогнеме, бегаат од нас како од ѓавол, оти затоа што ако сме им помогнеле, граѓаните ќе рачунале дека тоа ВМРО-ДПМНЕ го направил. Па ние помагаме за граѓаните, не помагаме за него. И не е важно кој кому го помогнал. Битно е општината да оди напред. Битно е да се градат нови работи. Ние работиме да се гради, а не да се бега од тоа кој дал, кој не дал. Така и овдека, драги пријатели. Потребен ни е човек кој што нема да му биде незгодно да дојде во владата. На некои луѓе им е срам да дојдат во владата, оти ќе кажеле: „Еве, со овие, со оние.“ Дајте да си избереме прав човек кој што во наредните 4 години, заедно со владата, ќе работи нешто да се направи за оваа општина,